Денеска во мултикултурниот центар во Кочани свечено беа доделени награди и признанија на ученици кои учествуваа на меѓународниот ликовен конкурс Џан Суи во Народна република Кина. На конкурсот се представија и учествуваа 50 ученика од Кочани кои своите ликовни дела ги испратија во Кина, а оттаму добија високи награди и признанија. Ментор на проектот Александра Димитрова од школата за цртање и сликање при Центарот за култура Бели Мугри. Имаме свечено доделување на награди и признанија. Имаме скоро 50 признанија и имаме околу 6 имаме трети места, 2 имаме втори места и едно имаме прво место. Тоа станува збор за Џан Суи интернационалниот ликовен конкурс кој што по втора година земаме учество во збратимениот град, со општина Кочани, Вуши. На моје драго задоволство на покана да бидам координатор на овој проект, го прифатив предлогот и еве втора година успешно учествуваме и се китиме со награди. Воедно сакам да нагласам дека ова е конкурс кој што ги спојува сите школи, воедно и школата за цртање и сликање и сите останати основни училишта. Во соработка со моите колешки од основните училишта ги собравме најдобрите дела, ги испративме и еве денес имаме и наградени ученици и останати кои што се закитија со сертификати. Конкурсот е за поздрав, бидејќи знаеме дека културата и уметноста ги спојува луѓето, ги зближува народностите, па така и ќе се надевам истиот овој проект ќе продолжи во иднина. Еве сега е распишан оваа година и 6-тиот ликовен конкурс кој што ќе се испраќаат оваа година цртежите, а до година очекуваме исто награди. Наградите и признанијата ги додели градоначалникот Лјупчо Папазов, а воедно им го честита и постигнатиот успех на младите и талентирани уметници, истакнувајќи дека локалната самоуправа ќе продолжи да ја дава поддршката. Да ја поздравам една традиција за која слушаме дека се одржува 5 години поред и ја има поддршката континуирана од страна на општина Кочани. Сметам дека ќе продолжи натаму во поддршката на вашите амбиции во делот на ликовното изразување, поддршка за активностите кои ги имате во вашите училишта, во секцијата при Националната установа Центар за култура Бели Мугри, и дека сакам на крајот да порачам да верувате во себе, да ја негувате својата дарба која ја носите, да ги слушате вашите ментори, наставници и учители и да напредувате во областа понатаму колку што можете, а на крајите да се промените и професионално во извршувањето на една плодотворна работа и таков начин на изразување. Ликовниот конкурс се одржува секоја година, а општина Кочани веќе втора година е дел од истиот, со што освојува високи награди и признанија.